Во падините на планина Бигла, на надморска височина од 940 метри и на оддалеченост од 9 километри од патот Демир-Хисар-Битола, се наоѓа славното Смилево. Легендата вели дека до денешната населба постоела стара населба од брсијаци, место кое се нарекува Старо Смилево. Во прво време доселениците мијаци се занимавале со сточарство, но покасно го усвршиле зидарскиот занает. Говорот во Смилево е мијачки, тоест спаѓа во реканското наречие, обичаите и песните се исти како во реканско. Пред 1903 година Смилево броело околу 3000 жители со над 300 куќи, но денес селото има само околу 230 жители. Смилево е родното село на големиот македонски револуционер Даме Груев. Роден е во 1871 година и еден од основоположниците и најистакнатите членови на внатрешната македонска револуционерна организација. Целиот свој живот го посветува на борбата за слобода на Македонија, на вековниот копнеж за независна и самостојна држава на македонскиот народ. Загинал во борба на врвот Петлец кај Русиново на 23 декември 1906, каде бил и погребан во дворот на селската црква. Подоцна, неговите мошти се пренесени во Смилево. Во чест на големиот револуционер, во 1963 година изграден спомен парк во чиј централен дел е подигнат споменик на Даме Груев. Рамо до рамо со славното Крушево, револуционерно Смилево е символ на македонскиот непокор, на македонската борба за слобода и вечниот стремеж за слободна и независна македонска држава. Во 2003 година, по повод 100 годишнината од одржувањето на Конгресот, отворен е меморијален музеј на Смилевскиот конгрес. Етнолошка соба на Смилево, конгресна сала на Смилевскиот конгрес, спомен соба на Даме Груев и спомен соба на партизанскиот одред Даме Груев. Од 2 до 7 мај 1903 година во Смилево е одржан Смилевскиот конгрес на Битолскиот револуционерен округ. За председател бил избран Даме Груев, а на конгресот учествувале револуционерите Никола Карев, Никола Русински, Ѓорѓи Сугарев, Јордан Пиперката, Христо Узунов и други. На конгресот е решено да се крене и Линденско востание во Битолскиот револуционерен округ на ден Свети Илија, 2 август 1903 година. Куќата во која се одржал Смилевскиот конгрес е најверојатно до темел изгорена во текот на борбите и задушувањето на Илинденското востание. Треба да се напомене дека отпорот во Смилево продолжил се до 28 август 1903 година. На 12-јадниот турски аскер му се спротиставиле 600 востаници, кои до смрт го бранеле Смилево. На крајот, селото е освоено и изгорено до темел. Манастир Свети Петар.
се наоѓа на надморска височина од 1227 метри на планината Бигла над селото Смилево. Стариот манастир бил изграден околу 1870, а во 2004 година манастирот е обновен и проширен. Манастирот е со 8-страна купола и 6-страна апсида, како и камбанерија на северозападната страна. Како селска слава, која се одбележува секоја година, е празникот Петровден на 12 јули, кој датум од друга страна пак представува почеток на познатата галичка свадба. Малку е познато дека во 1913 година е направена една од првите фотографии во боја во светот, на која се сликани смилевки во народна носија. За да биде впечатокот комплетен, посетете етно куќата Костенче. Таму човек може да ужива во вкусовите на традиционалната македонско-смилевска кујна, во убавата природа под сенките на стариот Костен. Искрена благодарност до Јован Ковачевски од Смилево, кој стратечно не пречека во селото и несебично помогна во нашиот запис за селото и историјата на славното Смилево. Ви благодариме на вниманието. Кликнете subscribe на нашиот канал за да ги пратите следните наши содржини.